Почитувани пријатели, почитувани колеги, членови на Здружението Херои на Македонија, дами и господа. Традицијата е вредност длабоко вткаена во човечкото постоење. Вредност која што не зближува едни со други, која што ја дава онаа важна нитка на благодарна почит и која што им помага на спомените да останат бесмртни. Овој меморијален спортски турнир Херои на Македонија ја има токму таквата возвишена цел. Повторно да не собере и сите заедно да се припомниме за луѓето што некогаш беа со нас, се радуваа и тагуваа со нас и што храбро и достоинствено ги положија своите животи за нас, за татковината, нашите другари, соборци и колеги. Одавајќи им должна почит на сите наши загинати припадници на безбедносните сили на Република Македонија, но и на нивните најблиски, чија што загуба ниту ќе може, ниту ќе се успее кога било да се надомести. Ние истовремено оставаме една силна порака. Порака дека никогаш и заради ништо не смее да заборавиме кому и што му должиме. И дека тој долг не обврзува постојано и постојано да тежнееме и да бидеме подобри, почовечни, достојни, непокорни, искористувајќи ја најдобро што се може шансата што ни е дадена и која почива на највредното нешто, а тоа се човечките животи. На крајот сакам уште еднаш во свое име и во име на Министерството за внатрешни работи да одадам почит за нашите загинати припадници на безбедносните сили и почит на нивните семејства. Дозволете ми на сите учесници на овој турнир да им посакам фер игра, да победат најдобрите и турнирот го прогласувам за отворен. Благодарам.